Zdravo svi, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Kako što gledate po naslovu od vodenešnjoto video, konačno odlučim da čitam vaši tajni na istite po osmi pat da reagiram. Samite već znajete da ka vašite tajni jedan od najbaranite, vojedno i najgledanite serijali na moj YouTube kanal, pa ne slučajno danas kako snimam duri osmi del. A dokoliko vo nekoja bliska idnina sakate da napravam i deveti del, a verujem da kake sakate, obavezno sledete vo mojot Instagram profil, odnosno aktivno sledete ga mojite Insta storinja, zato što tamo se когаш објавувам бокс во кој што од вас барам да ми ги пишувате вашите тајни. Ваквите видеа се секогаш анонимни, така што немате зошто да се грижите. Вашите тајни остануваат меѓу нас двајца. Затоа бидете некако отворени, бидете креативни, бидете сочни, а како и секогаш ќе ги одберам најинтересните за кои што сметам дека заслужуваат да се најдат во овој мој серијал. Така што не би сакал да должам со најавата, пред официјално да започнам, знаете што треба да направите, така што уживајте. Првата тајна за денеска, вели мајка ми, не ми даваше да имам пирсинг на стомакот, ама јас направив и кријам, ама иде лето и сигурно ќе види. Па, сигурно ќе види, со тоа што ја не би знаела што паметно ти кажам, оти јас би го направил истото предпоставувам. Не ме земајте за пример, меѓутоа секогаш сум бил таков и никогаш не сум дозволувал родителите да одлучуваат што ќе правам со собственото тело. Јас мојата прва татуажа ставив на неполни 18 години без нивна дозвола и не ми отсекоа раката, така што паѓаат у вода сите тие закани, казни, чуда во оној момент кога сам ќе одлучиш да направиш нешто, со тоа што не ви препорачувам сами да донесувате такви одлуки на 12 години, меѓутоа на 17, 18, why not? Следната тајна, вели, падна во канализација, полна со гомна, ми помогна другар, а лиштата ги фрли во ѓубре, а мајка ми не знае. Па окей, као супер што имаш другар кој те излекол од гомна, буквално смисла на збор, а со тоа што мајка ти не знае, па и да знаеш што ќе ти направи, си паднало гомна, не си паднал намерно, предпоставам. Така што, окей, интересна тајна, какви да е. Следната тајна, вели, пушам цигари, а имам 14 години. Па ја нема да си земам за право да ти кажам ништо во однос на ова твоја тајна, затоа што и јас тогаш почнав да пушам, ако не една година порано, што е застрашувачки, меѓутоа у тој момент не сум размислувал, исто така сум се криел. Позитивното е тоа што ја еве веќе 7 месеци немам запалено цигара. Од ова гледна точка топло ти препорачувам, доколку се уште не си тежок зависник од никотин, батали ги цигарите, затоа што ја генерално немам ништо против цигари, тој хедонистички аспект и апсолутно ги разбирам луѓето кои што пушат и самиот себе си се оправдувам на тој начин. Меѓутоа, од ова гледна точка како не пушач, сметам дека постојат многу предности кога не пушиш цигари. Не си зависен од ништо, има ли нешто поборно. Следната тајна, вели, никој не знае, но после училиште одам на работа, бидејќи ми требаат пари за мотор. Ова е скрос онака за пофалба и браво. И не мора на никој да кажеш дека работиш, просто напре пари, купи си мотор и биди горд на она што си го направил за себе. Ова е скрос онака за пофалба и одличен пример за сите оние кои си излегаваат дома по цел ден. Следната тајна, вели, додека бев на онлайн час, почнав од досада да пеам и кога завршив, сватив дека не сум на мјут. Окей, као не е ништо страшно, верувам дека сите се смејале, не затоа што ти лошо пееш, него затоа што пееш на онлайн час, а никој не берал тебе да пееш. На крајот денот кој пее зло не мисли, така што да си жива и здрава или жив и здрав, не знам дали си машко или женско. Окей, следната тајна е малко онака фуј, вели, ги гризев ноктите од ратите и му ги кладов на брат ми во соко, но тој не го испио, ти го спречив. Па добро што си го спречила, а о мајко света. Не знам што да кажам, фуј ми е као. Следната тајна, вели, не се сакам себе си, никој не ме сака, затоа сакам што се родив и сакам да ме нема на овој свет. Океј, тајните одат од крајност у крајност. На моменти ми е смешно, на моменти ми е фуј, на моменти е пресериозно за... Некогаш и се размислувам кога ги селектирам тајните кои ги читам во видео, дали уопште да се дрзнувам да читам вакви тајни, дали сум некако компетентен да дам совети на луѓе кои се у оваква состојба. Јас сум по струка социолог, а не психолог. Меѓутоа, психологијата како наука секогаш ми била примамлива и многу често ја применувам на себе. Пајде, ке си дозволам да кажам збор 2 мотивирачки, не стручно. Не си имала многу избор во однос на тоа дали да се родиш или не, а сите ние се раѓаме некако неутрални. Постојат тука категории, некој се раѓа у богато семејство, некој у сиромашно, некој се раѓа па нема татко, на некого мајката ке му почине,
самото породување. Постојат многу, за жал, екстремни случаеви, односно нешто што на што немаме влијание. Меѓутоа, поентата на животот е да се соочиме со сите тие предизвици и да ги надминеме, да се научиме да живееме со истите и да бидеме подобри луѓе благодарение на искуството кое ни било наметнато. Не знам што се крие позади сите овие твои зборови, верувам дека постојат трауми, постојат нешта кои имаат придонес во тоа да размислуваш вака, односно да не се сакаш себе си. Меѓутоа, прва и основна работа, ова веќе звучи клише, меѓутоа морам да ти го кажам, али онака внимателно слушај го за да допре до тебе. Како очекуваш да бидеш среќна, сакана и почитувана од другите луѓе, од твоите родители, баби, дедовци, братучеди, братучетки, сестри, браќа, другари, комши и така натаму, ако ти не се сакаш? Како? Никогаш не дозволувај да бидеш жртва и да те сакаат како жртва. Затоа што полошо тоа не постои. Меѓутоа, за да не се најдеш у таа ситуација, можеш да се почитуваш себе си. Да не прифаќаш помалку од тоа што мислиш дека го заслужуваш. А ти заслужуваш многу, сите ние заслужуваме многу. Само постојат моменти у кои што не се почитуваме, не се сакаме, од XY причини, се запуштаме себе си и доаѓаме до стадиум да размислуваме на самоубиство, да размислуваме како да избегаме од реалноста, мислиме дека некој друг ни е крив. Не, сами сме си криви за све што не се случува во животот. Криви. Не е поентата да прифатиме некаква вина. Поентата е да се соочиме со сите животни предизвици, а секој од нас се соочува со разноразни животни предизвици и на никого животот не му е мети млеко, ако тој у глава не си ги постави така работа. Ја многу често размислувам на теми наликова, меѓутоа никогаш не се дрзнувам јавно, особено не на YouTube, да зборувам за тоа, иако може би треба. Меѓутоа мора да најдеш начин како да ја обликуваш енергијата која од тебе излегува, а моментално е негативна. Почни да работиш на себе. Како да работиш? Почни да учиш, али не да учиш у школа. Учи за себе, стекнувај знаење. Почни да медитираш, почни да спортуваш нешто. Почни да учиш нов јазик, почни да читаш книги, да гледаш филмови, поучни, мотивациони, немам појма. Почни да работиш на себе. У тој момент ќе почувствуваш еден напредок, ќе почнеш да се почитуваш себе си, па да се сакаш и ќе видиш како ќе почне да се менуваат работите, како до тебе ќе почне да доаѓаат луѓе кои исто така искрено ќе те почитуваат, сакаат. До тебе ќе почна да пристигнуваат некакви повици, шанси, работа, љубов и така натаму и работите се менуваат, меѓутоа се у наши раце. Верувај ми затоа што ова ти го зборам од лично искуство. Не е лесно, ова звучи многу пластично. Као сакај се себе си, прифати се каков што си, не е баш така едноставно. Нито да се прифатиш, нито да се сакаш. Меѓутоа работи на себе, тоа е сепак у твој рац. А таа љубов кон сам себе ќе си дојде у својаме. Следната тајна вели, ги лажам неколку пати на ставничките дека немам струја или такви ствари за да не одам на училиште. Па ова е валјда модерна верзија на бегање од часови. Тоа е кул. Еднаш си иду школа, брате мили, многу битно дали ќе идеш на едно или две предавање или нема да идеш. Не оправдувам бегање, се да не ме сватите погрешно, учете, идете у школа. Ова ви е најупавиот период од животот, верувајте ми. Али као не се стресирајте и не лупајте глава од зид, затоа што ништо нема смените и ништо повеќе нема да ви донесе дали ќе добиете 5 или 4. Следната тајна вели, уште не ти имам сабскрајбното. Е, ова е веќе срамот. Не, шал на страна, сите вие кои што не сте сабскрајбнати на мојот YouTube канал, направете го тоа веднаш со клик на црвеното копче на кое што пишува subscribe или претплати. Следната тајна бели, испириш сок на лаптопот и уште му немам кажано на тато. Па не знам што ти кажам, ако не денес, татко ти ги види утре. Така што, подобро кажи му, додека истиот тој сок не запекнал внатре, може ќе успее да го спаси, да го сервисира, не знам. Се случува, не е дека не се случува, али ако му кажеш на време, може ќе успее да го спаси лаптопот. А вака, ќе останеш и ти без лаптоп. Следната тајна вели, моето момче се понаша малку по-женствено и заради тоа секој ден се соочува со навреди и пцовки. Јасно ми е зашто ми зборуваш, постои термин за таквото однесување, се вика феминизирано однесување. И јас во дадени моменти се однесувам феминизирано, па по тој основ многу често ме навредува.
трудуваат, цујат, дискриминираат и така натаму, особено од како почнав да се експонирам јавно. Кога од мали нози се соочуваш со сите тие предрасуди, што и сосема нормално се стекнуваш со некакви травми. Мене ми е жал што живееме у едно општество каде што луѓе се расфрлаат со разноразни терминологии без предходно да се едуцираат. Па во однос на тоа многу често машките налик твоето момче се ставаат у ист кош со хомосексуалци, само затоа што си сфеминизирани. Или за секое машко кое се облекува малку по-модерно и по-убаво од останатите, се смета дека е хомосексуалец. Или сите оние машки кои имат повеќе пријателки отколку пријатели, се сметаат за хомосексуалци. Тоа се некои чудни наметнати норми кои еве владеат со години, се пренесуваат од колен на колен и никогаш не би биле јасни тие предрасуди. На кој начин едно изфеминизирано момче негативно влијае на тебе и твојот живот? За ти да го осудуваш, да го навредуваш, цуеш и така натаму. Меѓутоа ето, тоа се случува секој ден у енормни некои количини. Генерално не знам што конкретно да кажам, од причина што низ истото сум поминал и се веќе имам 25 години, сум се прифатил таков каков што сум, но мора да се помине низ све тоа, мора, за жал, да сте негде у бел свет, ништо не мора, али овде све мора и за жалост стануваат тие травми за цел живот. Овде некаде ќе се одјавам затоа што буквално се изморив зборувајќи. Меѓутоа се надевам дека некако соодветно реагирав на вашите тајни. Доколку во некоја блиска иднина сакате да направам 9-ти дел од овој веќе мега гига познат серијал, обавезно заследете ме на Инстаграм и активно следете и моите инста сторија и очекувајте ете да објавам бокс во кој што од вас ќе барам да ги споделувате со мене вашите. Горми тајни. А ние се гледаме наскоро со многу нови видеа. Чао!